Донација во висина од 350.000 евра доби денес Штипската клиничка болница. Донацијата од шведската невладина организација Хенд тил Хенд. Хуманитарната пратка се состои од хируршка операциона маса, операционо хируршко светло, монитори за анестезија, неврохируршки инструменти, болнички кревети, ехо апарати, палета постелнини, палета пижами, електрични инвалидски колички и друг потрошен медицински материјал. Ова е втора нивна донација, а се јавуваат и како ктитори на црквата која се гради во болничкиот двор. Прво, најважно за нас е организација во местото. И да знаеме и од нашиот донатори, од организација во Шведска, сакаат да биде сигурно да не работите да не ноце и да одат во друг. И тука во Штип се во ред и се како е треба, таму е работите. И така сакаме да работиме уште мрз. Штипјанецот Александар Арсовски е линкот помеѓу болницата и шведската организација. Овој млад човек, користејќи ги своите приватни врски, успеа за неполна година за Штипската болница да обезбеди донација во висина од 650.000 евра. Не застануваме тука, напорно работиме за да обезбедиме веќе и третата донација. Новите кревети, инвалидските колички и постелнината од денес ќе се распределуваат по одделенијата кои имаат најголема потреба од нив.